Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Во вечерашново нетипично издание ќе отвориме неколку теми. Првата и втората, иако за сосема различни прашања, ги обединува главниот актер во нив, председателот на Основниот суд Скопје 1 Владимир Панчевски. Едната открива дека еден ден пред специјалното обвинителство да влезе во УБК со наредби токму од судот со кој раководи Панчевски, лично тој, Панчевски, испраќа укажување до судиите, меѓу другите и до оние што требало и ги издале наредбите за СЈО, како да постапуваат за тој да има целосен увид во ситуацијата. 360 степени дојде до овие документи и вечерва ви ги става на увид. Втората тема поврзана со председателот на Скопска единица е веста дека Владимир Панчевски бесправно гради во строгиот центар на Скопје и дека има решение од градежната инспекција за уривање два ката и подкровје на спорниот објект. Но наместо да се постапи по одлуката на инспекцијата, случајот добива скандалозен развој. Редовното обвинителство, според наши неофицијални сознанија, со своји истражители денеска упаднало во инспекцијата во центар и ја одземало документацијата за предметот. Од обвинителството потврдија дека нешто работат, но детали не открија, повикувајќи се на тајност на предистражната постапка. За правните и моралните аспекти во двата случаја ќе разговараме со колегата Ljubisa Stankovic од Утрински Весник. Во вечерашново издание продолжуваме да го истражуваме и случајот со објектите на водно, кои ги фотографираше истражител на СЈО како локација на која живее поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков. Ќе видите видео сторија од соседството на зградите и каква е реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ, на катастарот, на Министерството за економија за низата дилеми поврзани со случајот, како на пример, кога е склучен договор за закуп, зошто не е прибележен во имотните листови, дали собствениците Ексико и Бизнис Проперти Инвестмент побарале категоризација на објектите кои имаат намена за привремено сместување. Финалето и вечерва е резервирано за нова саботажа. Следуваат интересни 40 на минути, затоа останете со нас, почнуваме по кратката пауза. Председателот на Основниот суд Скопје 1 Владимир Панчевски еден ден пред СЈО да побара судски наредби за влез во УБК се сетил да им укаже на судиите дека треба да го почитуваат деловникот за работа на судот и да не носат одлуки по барање на обвинителството без претходно да заведат предмет во компјутерскиот систем. Така, неверојатно, тој би имал целосен увид во тоа кој судија по какво барање постапува уште пред судијата да донесе одлука. Но состојбата му лизнува од контрола, СЈО ги добива наредбите, а тој следниот ден издава дополнување на укажувањето. Владимир Мирчевски го контактираше судот, а и судскиот совет и еве историјата. Кога во официјален интерен документ председателот на најголемиот основен суд во земјата бара неговите суди конечно да почнат да постапуваат во согласност со деловникот, тогаш е повеќе од јасно дека има потреба од истражување на приказната. За почеток се враќаме назад. Катица Јанева и нејзините обвинители и истражители предходната среда на 19 октомври успеа да влезат во дотогаш неосвоената тврдина УБК. Вратата им ја отворија судските наредби издадени токму од Скопска единица. 360 степени дојде до документ со кој на 18 октомври, само еден ден пред акцијата на специјалното јавно обвинителство, председателот на судот Владимир Панчевски им укажува на судиите во претходна постапка во кривични и предмети од организиран криминал, токму оние што постапуваат по предлозите од СЈО како да работат. Ако судијата добие предлог за превземање конкретно дејство по кое треба да донесе наредба или каква било друга одлука, а го добил директно нарака од надлежниот обвинител, задолжително да го врати. Прво треба да се достави до одговорниот службеник Јасмина С, која во согласност со судскиот деловник треба да оформи и заведе конкретен судски предмет, а не веднаш да го земе на работа поднесокот, со оглед дека ваквото постапување е неделовничко и предметот треба да помине на заведување во компјутерскиот систем за управување со судски предмети. Гласи укажувањето на Панчевски до судиите. Во документот се додава дека одговорниот службеник Јасмина С. е должна веднаш да го заведе предметот и да го додели на судијата кој треба да постапува. Заведувањето предмет во компјутерскиот систем треба да му овозможи на Панчевски да има увид во тоа кој судија за какво барање постапува и тоа пред судијата да донесе одлука.
Дали е коинциденција тоа што претседателот на судот дава вакви насоки непосредно пред СЈО да побара пристап до датотеките на УБК? Оваа дилема добива на дополнителна тежина со фактот што на 20 октомври, еден ден откако СЈО ги доби судските наредби што ги бараше, првиот човек на судот Панчевски потпишува дополнување на укажувањето. При тоа со подлечени букви им нагласува на судиите дека укажувањето за претходно оформување предмет се однесува на секое барање за кое треба да постапуваат. Во дополнувањето уште пишува: Во отсутство на одговорниот службеник Јасмина С, ќе заменува судскиот службеник Слободан К. Службениците да се повикуваат во кое било време од денот од судијата на претходна постапка, за прво да се оформи судски предмет по кој судијата би постапувал, а не според досегашната пракса на судиите, самоиницијативно, пред оформување на предметот, да донесат одлука, што е во спротивност со деловникот на судот. Дали покрај укажувањето на Панчевски му лизнале од контрола на редбите за влез на СЈО во УБК издадени од судии од неговиот суд, поради што одговорната службеничка била одсутна? Може само да се предпоставува. 360 степени се обрати официјално до судот со прашања на што се должи ова укажување, зошто е издадено ден пред СЈО да побара влез во УБК, зошто се толерирало кршење на деловникот се до денот кога СЈО требало да побара наредби за влез во УБК, кој ќе понесе одговорност за тоа? Наместо да даде конкретни одговори, судот реши да се надмудрува. Со оглед дека во вашето прашање се повикувате на конкретни броеви на судски акти, укажувања, ве молиме да ни ги доставите актите за да можеме врз основа на нивната содржина да ви изготвиме одговор. На укажувањето на 360 степени дека судот добро знае каква содржина се крие за документите со наведените деловодни броеви и дека не гледаме причина да доставуваме на увид документи што судот ги има, го добивме следниот допис. Со оглед дека не можеме да констатираме какви акти поседувате за да се увериме во нивната содржина, а имајќи го предвид фактот дека се работи за акти кои се исклучиво за интерна употреба во судот, а вие ни доставувате само броеви на акти без содржина, може да се работи за манипулација со судски документи, со оглед на зачестените спекулации поврзани со работата на судот кои кружат во јавноста. Затоа и бараме да ни доставите копија од актите кои ги поседувате, за да се увериме во нивната веродостојност и да ви доставиме соодветен одговор. Доколку не можете да ги доставите, тогаш вашите прашања треба да ги упатите до лицата кои ви ги дали овие документи, со оглед дека се работи за акти за интерна судска употреба. Во спротивно, доколку давате јавни информации поврзани со овие документи без наше произнесување за нив, бараме и јавно да го посочите изворот на овие информации, а за сите спекулации објавени на ваша одговорност како медиум, јавноста како и секогаш ќе добие навремен одговор од судот. 360 степени реши прво вам на јавноста да ги покаже документите за кои основниот суд инсистира да ги види, а ги има. Задача на новинарот е во прв план да го има јавниот интерес, но исто така и да ги штити своите извори на информации. За аспектот на одговорност за досегашното кршење на деловникот на судот прашавме и во судскиот совет, органот надлежен за избор и разрешување судии, но и избор и разрешување на претседатели на судови. Ало? Добар ден, судски совет. Судски совет, повелете. Ќе ве молам дали може да зборувам со некој од одговорните за односи со јавност? Во врска со? Доставивме вчера низа прашања од 360 степени до судскиот совет, па не добивме одговори, би сакале да видиме дали го добиле мејлот и дали ги виделе прашањата. Да проверам кој се јавува. Владимир Мирчевски. Само момент, ве молам. Подоцна добивме телефонски повик од судскиот совет во кој ни потврдија дека ги добиле прашањата на 360 степени, дека се проследени до надлежните, дека се процесуираат и дека веднаш што има одговор, ќе бидеме известени. Ако не имаме одговор, за 360 степени, Владимир Мирчевски. Прилогот отвора низа прашања на кои ќе се навратиме малку подоцна во разговорот со нашиот гостин. Предходно, за вториот случај во кој актер е претседателот на Скопска единица Владимир Панчевски, овој пат во улога на инвеститор на градба во непосредна близина на Централниот Скопски плоштад. Документите до кои дојде 360 степени покажуваат дека Панчевски со уште неколкумина бесправно гради, поради што инспекцијата од Центар донела заклучок дека треба да се урнат два ката и подкрови од спорниот објект. Панчевски тврди дека се уште не е официјално известен за одлука на инспекцијата. Александар Димитриевски за овој случај.
Градежната инспекција на Општина Центар донела решение за рушење на два кати подкрови од оваа зграда близу площадот Македонија. Причината според документите до кои дојде 360 степени е што инвеститорите, спротивно на одобренијата, си доградиле два ката и подкровје. Новаа приказна надминува темата на урбанизмот и дивоградбите ако се погледнат газдите и инвеститорите во објектот. Ги има тројца, а еден од нив е председателот на најголемиот кривичен суд во земјава, Владимир Панчевски. Уште минатото лето Општината Центар одобрила реконструкција и адаптација на објектот каде меѓу собствениците и инвеститори е Владимир Панчевски. Одобрението го подпишал градоначалникот на Општината Андреј Жирновски. Во прилог на одлуката има идејно решение како треба да изгледа објектот. Се гледаат приземје, два ката и подкровје. Што точно се случувало до средината на месецов не ни е познато. Но пред една недела, надлежниот инспекторат издал извршно решение со кое му се налага на Владимир Панчевски и другите инвеститори да го отстранат третиот и четвртиот кат од зградата, како и подкровието, кое е во изградба. Дека на објектот на вистина се доградило повеќе од два ката може да се види и на теран. Над веќе готовата и офарбана фасада има нови цигли, кои се разликуваат од стариот материјал – тулите. По неколку обити, автентичноста на документите телефонски ни ја потврди шефот на градежниот инспекторат во Општината. Решението е донесено бидејќи на зградата е доградувано спротивно од основниот проект. До овој момент не сум запознаен дека инвеститорот се жалел на решението. Ставот од Стојчевски го добивме по сугестија од кабинетот на градоначалникот на Општината Андреј Жирновски, но како Општина, тие засега не сакаат воопшто да го коментираат случајот. Во неколкуто обиди ни беше речено дека е точно дека градоначалникот го подпишал одобрението за реконструкција, но дека само инспекцијата е надлежна да коментира за решенијата за отстранување. Владимир Панчевски потврди дека е еден од собствениците на објектот, но вели дека поради неговата функција во судот, сите овластувања ги има пренесено на соинвеститор кој и негов роднина. Во писмениот одговор, тој тврди дека според урбанистичкиот план имало маркичка објектот да оди и повисоко. Објектот се состои од приземје, два ката и подкровје, а согласно усвоениот урбанистички план на Општината Центар кој е во правна сила, тој има маркичка за приземје, три ката и подкровје, со што објектот има законски усвоена урбанистичка согласност. Но Панчевски немаше директен коментар на решението за отстранување кое е донесено не според тоа што е дозволено во урбанистичкиот план, туку според решението за реконструкција кое е предвидувало два, а не повеќе ката. Првиот човек на судот тврди дека причината е што се уште не го добил решението. Сакам да верувам дека доколку има такво нешто, Општината Центар ќе постапува во рамките на нејзините надлежности согласно Законот за градење и Законот за вршење инспекцијски надзор, а во согласно со урбанистичкиот план на оваа општина и, секако, во согласно со досега издадените одобренија, подпишани од градоначалникот Андреј Жирновски лично. Одговорите на Панчевски отвараат дилеми. Например, председателот на судот говори за повеќе издадени одобренија од градоначалникот, а не само за едно, кое нам не е познато. Понатаму, терминот урбанистичка согласност на која се повикува Панчевски, кога вели дека има право на повеќе од дваката, најчесто се споменува при легализација на дивогради. Одговорите ќе продолжиме да ги бараме. Александар Димитриевски, 360 степени. Чувте, објавивме во генералната најава дека наместо да се пристапи кон уривање на незаконски изградените два ката и подкровје, случајот добива скандалозен развој. Според неофицијални сознанија на 360 степени, редовното обвинителство со своји истражители упаднало во инспекцијата во центар со намера да ја заплени документацијата за случајот и така неверојатно да го спречи уривањето на бесправно изградените катови. Одземање на документацијата се случило. Од редовното обвинителство потврдија дека работат на случај во центар, но се повикаа на тајност на предистражната постапка, така што не ја открија основата за постапувањето. Добро вечер и добре дојде за мојот колега Љубиша Станковиќ од Утрински вести. Добро вечер. Да почнеме со ова последно, па ќе се вратиме на првото. Дали по кој знае кој пат сме сведоци на случај во кој што крадецот вели држте го крадецот? Па, видете. Искрено да ви кажам, после прилога што го видовме, очекувам дека Владимир Панчевски ќе реагира и тоа преку судско сообщение. Значи, сообщение кое ќе произлезе од основниот судско пиеден.
Значи тој нема да говори во свое име, но ќе зборува преку судот. Тоа иронизирате претпоставувам. Не, не иронизирам. Значи во последните месеци се што се однесува до него, што го засега него лично, значи не работата на судот, лично него, тој одговара преку судски соопштенија и тоа секогаш почна со формулација на барање на новинарите и медиумите. Верувате, никој нити барал, нити интересираат работите таму што се случуваат, барем оно што е тековно работење. Меѓутоа, вакви работи кои ќе чуеме и како првиот прилог, и како вториот прилог, верувате дека тој ќе се брани одалеку. Овде е тој... Но нема да се појави самиот да ги брани своите ставови. Овде тој се појавува како приватно лице, инвеститор, но секако не може да се одвои од функцијата која што ја извршила. Најмногу затоа што кога ќе слушнете дека председател на најголемиот суд, најважниот суд во државата бесправно гради во центарот на главниот град, тоа е вест само по себе. Апсолутно да, меѓутоа видете, ние прво јас лично конкретно не знам за колка зграда се работи според маркичка, дали за 2ката, 5ката или 8ката, не е ни битно во крајна линија. Како што не е ни битно дека тој исти човек на истиот потек каде што се гради сега има едно чудо станови кој ги добил преку денационализација, зашто поседува веројатно и валидна документација, иако има назнаки дека се водат некои постапки. Но како го доживувате? Симптоматично е нешто друго. Знаете, председател на суд, па сега Обштината Центар, нивните инспекции констатирале некоја неправилност, и сега одеднашка имаме ситуација, јавното видоство да го гони инспекторот. Се знае дека во градежната оператива, кога се гради нешто, ако првостепениот орган погрешил, се знае дека може се жалите на второстепена комисија. Па тие ќе видат дали е исправно или не исправно. Меѓутоа, овде веќе сиде она што ви рекол народски наѓон. Значи, сега треба да покажеме став, веројатно нешто се треба се прикрие, и јас се сомневам дека се чисти намерите, бидејќи, знаете што, ова некако се поклопа како од пред една недела. Иде истражител на обвинителство, па снима од улица, снима, значи на отворен простор снима, констатира нешто, па се приведува истражител. Мислам, тоа се парадоксите што се случуваат. Сега се констатира некоја неправилност во градежништвото, и одеднаш ќе имаме повторно влегло обвинителството и повторно сеќе ќе го гониме инспекторот кој што констатира неправилности. Знаете? Да, наводно фокусот на предистражната постапка е токму на инспекторот, односно инспекторката која што го има донесено решението. Не би сакал да верувам дека на вистина се повело, Скопското обвинителство повело постапка против инспектор, дека отворила било каква постапка, бидејќи ако не е тој инспектор, ќе даде некој друг, па некој трет, некој четврти, инспектори ќе доаѓаат. Ако е констатирана неправилност при градба, значи констатирана и тука нема отстапување. Што ги преме? Се ги гопсиме сите градежни инспектори во Обштина Центар, кои и да извршува функцијата. Тоа е, да, како да ви кажам, крајно е несериозно. Да, иако е малку конфузен одговорот на Панчевски што го добивме, тој се обидува да објасни дека наводно според деталниот урбанистички план на тоа место може да се изгради зграда која што ќе оди и над одобрението што тој го добил за реконструкција, но факт е дека одобрението му дозволува до одреден спрат, до одредена висина да прави реконструкција, не да доградува и да оди над тоа. Па очигледно дека човекот не ги слушнал бомбите, така наречените бомби, и разговорите за дуб и губ. Не може тој да толкува што предвидува според деталниот урбанистички план, каква зграда е предвидена. Ако е добиена маркичка за 2ката, за 2ката, ако е добиена за 3, за 3. Не е тој што толкува. Така да тој не може да импровизира и да толкува како што сака. Не е тоа слободно судиско верување. Да. Интересен за коментирање овој првиот случај што го објавивме со интерните документи, така наречени укажување, кои што ги доставувал до судиите на предходна постапка, кои што постапуваат по кривични предмети од организиран криминал, но ќе направиме уште една пауза, па ќе се вратиме со разговорот околу тој случај. Благодарам за сега. Ве покажувам да бидете со нас. Објавивме два случаја во предходниот дел од емисијата и двата поврзани со председателот на Основниот суд Скопје 1, Владимир Панчевски. Првиот, оној поврзан со бесправната градба
близу строгиот центар на Скопје. Го коментиравме веќе со мојот и ваш гостин вечерва, мојот колега Љубиша Станковиќ од Утрински Весник. Сега ќе го коментираме оној првиот случај со укажувањата на Панчевски, издадени до судиите кои што работат на предмети во предходна постапка. И тоа основното укажување издадено еден ден пред СЈО да побара и да добие наредби за влез во УБК, а дополнувањето на тоа укажување издадено следниот ден, откако, веројатно, јас, како реков, му лизнала од контрола ситуацијата на Панчевски. Дали за вас отвора сомнеш самиот факт што еден ден пред СЈО да излезе со предлози до судиите на предходна постапка во Основниот суд Скопје 1, да им дадат наредби за влез во УБК, Панчевски излегува со вакво укажување? Ајде вака да превртиме приказката. Дали Владимир Панчевски имал укажување кој го постапува Основното јавно обвинителство Скопје од овој тип укажување? Дали такво укажување имал кој постапува Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција? Дали вакво укажување има по случај да интервенирало и Републичкото јавно обвинителство? Не ве нека и Вишото јавно обвинителство? Немало. Значи, самиот момент веќе раѓа сомнеш. Тој не е вчера таму, подолг период е и на функција е, која ми истекува за некој месец. Значи, зошто сега? И зошто баш за специјалното јавно обвинителство? Ова е пред случај пред една недела прилика. И точно е дека се двајца службеници, може би присилени во крајна линија, не знам, бидејќи таму ситуацијата е катастрофална. Никогаш, верувајте, никогаш полоши меѓучовечки односи не владеело во тој суд од моментов од како е Владимир Панчевски таму. Може би тие луѓе се невини таму ставени, меѓутоа е оно што е многу битно. Битно е дека тие луѓе 24 часа треба да се спремни, подготвени во секој време да интервенираат доколку нешто дојде од специјалното јавно обвинителство и да тој биде лично известен. Еден човек кој што добро ги познава состојбите за тоа како се организира и како се поставува работата во еден суд, вчера консултирајќи го во подготовка на оваа емисија ми рече: внимавајте, вие не можете луѓето да ги повикувате во 3 изутрина да ви дојдат и да ви внесуваат предмети во компјутерскиот систем. Тоа едноставно се кочи со основните права од Законот за работни односи на тие луѓе. Апсолутно да. Затоа и постои систем каде што ротираат вработени. Значи, како има истражни суди, сега суди на предходна постапка, значи има и свој службеник кој работи со него, записничар, така наречен. Луѓето ротираат. Меѓутоа, верувате дека таму веќе никој не сака да ги извршува наредбите кои што доаѓаат од Панчевски. Дали е пресилно ако констатираме дека најверојатно или се уште има нелегално прислушување, па некој знаел што подготвило СЈО, или дека од СЈО протекуваат важни информации и доаѓаат етер до Панчевски? Ќе ви одговорам на прашање, меѓутоа ќе одговорам со прашање, прво со прашање. Зашто, што очекувате од човек кој на социјалните мрежи се представува со лажен профил, со лажен идентитет? Иван Иванович Ивкин. И толку би говорил за неговиот морал. Значи, тој влегува во дискусии, во дебати, во навреди, лични. Меѓутоа, да станува збор за човек кој што се крие зад некој друг. И сега може да зборуваме за тоа дали тој тоа го прави. Искрено ви кажам, не верувам дека тој има инсайдерски информации што се случува и како се случува во СЈО. Предпоставам дека некој го информира своевремено и дека главниот проблем се случи пред само неколку дена кога судија на предходна постапка издаде наредба за влез во УБК. Така да се потесен тој круг околу делувањето на Панчевски и на луѓето што го слушаат. Знаете, во крајна линија тие се суди, тие се правници и не верувам дека не сакаат да одговараат, кривично да одговара за тоа што го прават. Или што ги присилува некој да го прават. Панчевски со овие укажување и дополнување на укажувањето индиректно признава дека досега се кршел деловникот. Вие абсолютно на некој начин да. Тоа абсолютно го допревте да. Во вашиот прв така. Одговор. Има ли простор тука да постапува судскиот совет? Меѓу другото, колегата Мирчевски поради тоа го побара советот да го праша дали, бидејќи има очигледно признание од председател на суд дека се кршел деловникот за работа на судот, дали судскиот совет треба да постапува? Знаете, кога пред 7-8 месеци ги правеше првите ротации на суди, кои што, да кажеме, условно, беа неподобни или не сакаат да извршуваат некои
наредби, дали тоа кој суди на предходна постапка, дали кој членови на кривичен совет, многу од нив завршија во одделението за прекршоци. Тогаш тие негови ротации беа третирани како дополнување на годишниот план за ротирање на судиите. А сите тие исти судии поднесоа жалби, значи нити некој ги консултира, нити ги праша да ја сакат и не сакат, поднесоа жалби до Врховниот суд, па делом не беа усвоени, некои не беа усвоени, некои не се ни жале, а не ни битна ова крајна линија. Ми тоа вие гледаме дека константно човекот ротира со луѓето. И судијата кој беше споменат, кој што е да издаде наредбата, тоест двете наредби за влез во УБК, ајде да кажеме настрада. Настрада што првата наредба што беше издадена, за која повторно веројатно Панчевски не успеа да интервенира, меѓутоа по жалба на судијата, која беше прифатена од Врховниот суд, тој беше вратен на исто место. И тој човек после неколку месеци не работеше ништо, едноставно не беше предмети. Верувајте дека оно што се спомна во јавноста дека одредени суди веќе си прават отстапки, во смисла на тоа си кажат што се им се случува, стои. Мислам дека тој и СЈО еднаш како потврди, каже дека во една прилика го потврди, каже дека има такви работи, дека некој суди на вистина биле под притисок на Панчевски. Зошто тоа пре Панчевски, тој си знае. Да. Нему му истекува мандатот, мислам дека на почетокот на декември. Ке треба да се избира нов председател на Основниот суд Скопје 1. Се појавија одредени информации во јавноста дека Панчевски неверојатно нема повеќе да биде судија. Се спомна како опција директорката на Академијата за суди и обвинители Арнудовска. Кои се вашите сознанија бидејќи се движите во тие кругови? Да, беше како опција споменато судијката Арнудовска Анета, меѓутоа според мојот сознание не е во игра. И не знам дали воопшто ќе се пријави на тој конкурс, меѓутоа знам од оно што јас го знам. Значи не може да го тврдам, меѓутоа од оно што го знам, ретко кој би сега во оваа ситуација би се нафатил да извршува таа функција. Може би 1 до 20. Не, судите едноставно суди... знаат дека е таму направено тоа што е направено. Голема штета направено во изминета година, година нешто дена. Преголема штета и верувате дека никој нема да сака да преземе одговорност за некој друг што го има направено. Тоа што? Панчевски е единствената постои опција? Постои уште една варијанта дека ќе биде избран судија кој ќе дојде од некој од судите од внатрешноста. Меѓутоа, можно е да се не се исклучи и тоа, можно е да биде избран, условно речено избран, и судија кој што едноставно ќе биде делегиран и диригиран од некој повисок инстанции. Дали сметате дека Панчевски на некој начин се само дисквалификуваше со сето ова? Па еве и со овие две работи кои што вечерва ги објавуваме, иако веројатно тие се само капка во морето на сето она што се случуваше во изминатиот период. Видете, ако тој се покара со своите најблиски соработници и во наручени односи, што очекувате од човек да координира понатаму работата на сите други и кои се претпоставка и судии кои имаат меѓусебна нарушеност, место доаѓа како човек кој што ги обедини, ќе ги смири работите и страстите, тој влегува во конфликт со сите. Но да потсетиме за јавноста, Основниот суд Скопје 1 е многу важен суд, бидејќи тој во прва инстанца работи меѓу другото по сите барањи и предлози кои што доаѓаат од специјалното јавно обвинителство. Апсолутно да. Апсолутно да. И верувате дека таму се уште има суди. Не може да генерализираме дека со вакво судство како што е, посебно тој суд таков како што е, таму се уште има суди. Меѓутоа, секој од тие суди... Вистина ли е дека ваквиот имидж на Скопска единица го креираат Панчевски и уште десетина други, а дека огромното мнозинство не се согласуваат со тоа? Не би рекол дека се десетина други. Не би избрал на една рака. А тоа е зошто другите молчат, Станковиќ? Зошто молчат? Па не знам искрено да кажам зошто молчат. Мислам дека се уште постои страв кај тие луѓе таму, а не знам зошто постои тој страв. Веројатно уште не сваќа дека тие се трета власт во држава. Ја искрено и ви реков во една прилика, зборувавме и предходно, дека очекувам да стане судија да излезе со интегритет со и да каже јас сум тој и тој, јас го направив тој и тоа. Како што секаде се прави. Да видиме авторитет пред нас. И тоа таму се уште никој ништо не презема, никој ништо не пре, иако се знаат работите. И за скинатите решенија, одлуки и така натаму, и така натаму. Добро, тука ќе го привршуваме разговорот. Ние во следните денови, а сигурно и вие и други колеги ќе го следат развојот поврзан со овие два случаи за кои што вечерва зборуваме. Особено со оној вториот, со бесправната градба во центар, особено затоа што добива сега една сосема друга димензија. Тоа е дека, да. Да, само извинете да ги прекинам.
Немој да очекувате дека и ова што го говориме, дека утре вам или мене нема да ни пушти некој јавен обвинител да ни истражува, зошто ова го зборуваме? Зошто едноставно ќе ја попречувам и работата на судот и до таму ја на работа. Па добро, да. Не е за чудо. Не, значи не е битна јавноста, информирањето на граѓанството за аномалии во општеството, битно е дека некој се дрзна и им чепна таму каде што не треба да чепне. Не, ова што се случува со овој предмет за незаконска градба, на вистина добива неверојатни димензии. Тоа е веќе приватна работа. Тоа е веќе приватна работа, меѓутоа повторно да се отиде во потреба, да, апсолутно. Има потреба на државните институции. Сами да реков, ти имаме најголем суд и побем и на работа и според делување, меѓутоа таму се уште поголеми злоупотреби. Таму зависат судбини човечки. Добро, благодарам многу што вече одрехте мои гости. Реков дека продолжуваме да работиме на расветлување на случајот со објектите на водно пред кој беше приведен истражител на СЈО и во кој според изјава на министерот за внатрешни работи живее поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков. За вовет, видете го видеозаписот од соседството на двете идентични згради кои се во собственост на фирмите Ексико со непознат газда сокриен во Лугано, Швајцарија, чиј управител во Скопје е Тодор Мирчевски, во Скопје познат како Тоше Џам, и бизнес Property Investment на адвокатот Сериожа Марков од канцеларијата Чукич Марков. Славица Филиповска. Синоѓаме на улицата Салвадор Аленде во скопската населба Водно. Ова место стана топ тема во јавноста откако минатата недела истражител на СЈО беше уапсен бидејќи фотографирал згради на оваа локација. Кои се овие згради? Кој стои позади нив? Кој ги обезбедува? Дали жителите на оваа улица слушнале дека некој живее тука? Екипата на 360 степени оди чекор понатаму и се обидува да ви донесе одговор на овие прашања. Во една од овие две идентични згради, левата на вашиот екран, според изјава на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и серија медиумски извештај, живее екс-директорот на УБК Сашо Мијалков. Двата објекта се на повеќе ката, а меѓу двете згради има и стражарска кукичка во која е сместено обезбедување. Во објектите се влегува речиси директно од улица, од сосема мал тротоар покрај нив. Видливи се големи автоматски врати за влез во гаражи. Од задната страна зградите се поврзани со уште еден влез и излез на погорната улица, односно Тодор Александров. И од таа страна повторно ве пречекува обезбедување. Стражарницата е поставена пред висока дрвена порта, на која се изгравирани две стилизирани букви С и А на латиница. Може би случајно, тие кореспондираат со првите букви од имињата на домакините. Сашо и Александра. Снимање одблиску не е дозволено. Сакаме да направиме инсерти тука, дали може? Не. Јам нема намога. Ја видам дека снимате сега, ќе биде јавено дека се снимале. А зошо не може да снима? Не е дозволено. Во околните згради на истата улица владее речиси подполн молк. Дел од објектите се обезбедувани од СГС. Сепак, успеавме да сретнеме дел од соседите и ги прашавме дали знаат каде живее Сашо Мијалков. Сите ја посочија истата адреса на која предходно се упативме. Тука ни минима ни 20 метра надоле, у Доменцево, лево две исти згради. Исти згради. По средината меѓу двете згради има кабини, чуват, капиталот, или таму, како ти кажам. Е, тука. Балконите се врст тротуарите. Тоа. Сте го виделе до сега тука? Ја, не. Нонстоп има обезбедување? Да, да. Не, молам, не завлагајте во моите интимности. Не знаеш, знаеш како ти е денес. Да има стражарница од лева, да. Е тука живе. Тука. Е. Има обезбедување нонстоп таму или? Е, има секогаш, да. Има, да, напред стражара има секогаш обезбедување. А сте го виделе некогаш? Кај ќе го видиш, не го се качува во и оди, кај можеш да го видиш. Станарот го бараше и го најде истражител на СЈО.
од редовното обвинителство отворија постапка за незаконско следење и снимање, но со тоа индиректно потврдија дека лицето осомничено од СЈ живее токму на оваа адреса. Колегата Петар Клинчарски се обиде да ги контактира засегнатите субјекти и институции во овој случај. Партијата ВМРО ДПМН е, чиј член на тесното раководство е Мијалков, катастарот, Министерството за економија. Најде главно на молк, иако бројни се прашањата што остана неодговорени. Објект што личи на зграда за стамбено домување, но со намена за хотелско или апартманско сместување. Тогаш зошто пристапот до влезот е забранет и речиси невозможен поради огромно обезбедување? Ако прв пат доаѓате во овој луксузен дел од водно, може да се збуните. Двата објекти собственост на фирмите Ексико и Бизнис Проперти Инвестмент, како да имаат две адреси, една фактичка и едно од документи. На терен, во улицата на едно од околните куки, стои табла која ви информира дека се наоѓате на Салвадор Алјенде. Но во катастарот на недвижности, двете згради се запишани на адреса, улица Славејко Арсов, број 138 и 140. Доколку објектите имаат намена А4, односно привремен престој, како што е јасно наведено во имотните листови, потребно е нивната дејност да биде регистрирана во Министерството за економија. Но собствениците не поднеле такво барање, ниту може да се најдат во некој од регистрите. Ексико и Бизнис Проперти Инвестмент не доставиле барање за категоризација на нивните објекти. Министерството за економија врши категоризација на угостителски објекти, пансиони, апартмани, туристички населби и резиденции, додека за преноќиште и хостели не е потребна категоризација, туку треба да се исполнат минимално технички услови. И двете фирми, според податоците на Централниот регистар, имаат слични дејности, друштва за трговија и услуги. За разлика од познатата Ексико, која се наведува како газда на повеќе други парцели во обкружувањето, а името на вистинскиот собственик е сокриено во Швајцарија, Бизнис Проперти Инвестмент на собственикот Серожија Марков е речиси нова фирма, основана пред само 5 месеци. 360 степени тргна во потрага по историјатот, како е менувана собствеността новие парцели низ годините па се до денес во катастарот за недвижности. Поднесов ми официјални барања, но службениците ни одговорија. Информациите ќе ги имаме во рок од најмалку 5 дена, предоцна до објавувањето на прилогот. На страницата на Катастар, имотот на двете фирми може да се добие само преку пребарување на парцела во Катастарска општина. Ако тргнете да пребарувате според првата логична опција, со внесување на адресата впишана во имотните листови Славејко Арсов, број 138 и 140, резултатот што ќе ви го јави системот е дека ваков запис не постои. Зошто не може да се добијат податоци за овие имотни листови со пребарување по адреса? Прашавме во катастарот, но одговор не добивме. Ни потврда, ни негирање. Молке единствениот одговор од ВМРО ДПМН е. Партија чиј член во извршниот комитет е поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков. А прашавме. Зошто во имотните листови 58087 и 16375 во Катастар не е пријавен договор за закуп во објект на улицата Славејко Арсов, каде беше приведен истражител на специјалното јавно обвинителство, сликајќи го објектот во кој живее Сашо Мијалков? Кога е склучен договор за закуп и за колку време? Мијалков самиот во ноември 2013-та изјави дека живее во стан под кирија, но не ја открил локацијата. Доколку им се верува на податоците во катастар, само еден станар, државјанин на Полска, изнемил стан во едно од двете идентични згради, и тоа за една година. Подстанарот е еден од директорите на новиот хотел Мериот. Закупил само 78 метри квадратни од палатите кои заедно имаат повеќе од 1500 квадрати. Во вечерашно издание нарете саботажата на Стречко Поповски, да ја погледнеме заедно. Веројатно не постои ништо подегутантно од образот на политичарите. Иако го покрива најголемиот дел од лицето оваа група луѓе, кон него се однесува како кон објект за кој смета дека никогаш нема да си го види во огледалото.
па говорејќи за неговата чистина, им забележува на оние на кои се надзираат лузните. Време е вие малите политички партии што се што кружите околу оската на поголемите политички партии да се запрашате колку е вашето учество негативно во назадување на демократијата во Република Македонија. Таа политичка дисциплина која проповеда тие силни и самоуверени свештеници на слободата и демократијата во чии одрази се очекува да се огледа цврстината и трајноста на заложбите, сепак потпаѓа под влијание на дигестивниот тракт, кој алармира дека желудникот е празен, а тој за нив изгледа дека е поважен од се друго. Ние најмногу водевме рачун на нашите луѓе во градовите кои, како да кажам, имате епитет дека се спартанци, издржливи, истрајни, меѓутоа не можеме да им до тврдо глава, се спартанците треба да јадат. Ова трагикомична кулинарска експликација на принципиелноста е конзистентна карактеристика на групацијата, која може да служи како рецепт за тоа како се приготвува и зошто постојано се става како мезе на секое предизборно мени. Некој се продава за 1000 денари, некој се продава за 100 евра, некој се продава за тоалети. Тоа е судбината на дел од народ. Дека тоа на вистина не треба да биде судбината, туку мора да се најде начин за да се дојде до иднината, беше само празна флоскула, која глаголеа оние што како крпа го фрлија крвавиот барјак на кој му се колнеа. Ние нема да се откажеме од патот по кој се колиме и ние нема да се откажеме од црвената боја. Не само што се откажаат, туку е очигледно дека сите, ама баш сите незини досегашни челници, здушно дуваат во на иста режимска труба, која обвинуваа дека ја нарушува македонската хармонија. Уште еднаш ќе кажам, кога режимска партија, користејќи ја власта, сака да уништи и да распушти било каков политички субјект во Република Македонија, се вика диктатура. Се вика тоталитарен систем. Така правеа комунистите од 45-та година, така правеа режимите во Латинска Америка. Нема да дозволиме во Република Македонија вакви настрани појави да не се случуваат. И на крајот, после се тоа кое не само што се случува, туку тие и самите му кумуваа, не преостанува ништо друго освен нова тура храна за гладните спартанци. Во последниот период зачестено е масовното труење од габи. Причина како што велат е се поголемата мутација на печурките, па сега имаме многу поголем број отровни двојници на оние што најчесто се јадат. За среќа, доколку бргу се реагира, за мутираните печурки има лек, но се уште не за политичарите. Во гените не може да се интервенира. Гледавте 360 степени. Благодарам за вниманието. Следното наше издание е в понеделник од 22:30.